векови прогонуван, но цврсто поврзан за својата родна земја, македонскиот народ живее распрснат по своите населби, села и градови. Во диплите на своите планини, покрај бујните потоци и реки, крај шумните обали на езерата, тој живее и ја создава својата култура. Новиот современ фолклор и новата македонска уметност треба да прозвучи новиот среќен живот на нашиот народ, рече министерот за просвета Киро Хаџивасилев на фестивалот во Битола. Наша убава татковина, пионерите, залогот на нашата светла иднина, со неизбрана љубов ги играат ората на своите дедовци, ги пеат нивните песни, во нив ја сеќаваат тагата и радоста на минатото. А утре, тие ќе бидат творци на новите дела во нашата нова народна уметност. Републикански фестивали ќе станат уште една силна манифестација на слободниот и полетен живот на македонскиот народ. Стремеш за што посреќен и покултурен живот во нова социјалистичка Југославија. Сега се пролетаризира градското население. Сега се преминава од домашната, патриархална, од части ориенталска култура към модерната култура. Към всичко това, като се прибави и деморализацијата од српската власт, честите војни и разрухи, јасна става картината в Македонија. Скопје, танцовата работническа група Труд и Радост, уреди показ на хубавото българско танцово искусство. Под звуците на старинни инструменти, ритмът на народния танц изпъква по-ярко и по-бодро. Играчите се увличат в разнообразието на стъпките и не чувстват умор. Майсторската игра на Труд и Радост разкрива ритмичното богатство на българския народен танц.
Като пъстра плетеница се нижат и гривите мотиви на българската ръченица. Прочутата танцова група от село Раштак, Скопско, в София. Сега те играят още по-вдъхновено, защото вече не са роби, а свободни граждани на Обединена България. Танцорите от групата в близкото до Скопие селище Раштак наистина са били впечатляващи. Не случайно при тях, за да видят наживо и усетят силата и духа на българската етнографска област Македония, са водени всички чуждестранни гости на Скопие. Ето, на Раштанското хоро виждаме да се е хванал и дори премиерът Богдан Филов. Ha ha ha!
ще даде.